Шлеперите полни со манипулација, празни со содржина, барем времено се паркирани. По политичката драмолетка со транспортот на банани кои изгледа предвреме биле скинати, полицијата, предводена од новиот министер, им се враќа на редовните ангажмани. Па наместо на дивите им мудрува на питомите, кои дури и мора да ја пофалат за наукот што им го дава. Земјоделците се задоволни од можноста непосредно од надлежните да ги слушнат упатствата како безбедно да се отиде, но и како безбедно да се врати од нива. Бившите џандари пак полека но сигурно стануваат свесни дека е најбезбедно да се вратат од таму каде што отишле и да престанат да се занимаваат со тоа за што очигледно не ги била. Московскиот балон им пукна од шпицот на НАТО чадорот, па и онака штурата платформа и непозната идеологија, по сопствено признание, целосно ја губи важноста. Овие избори на 12 април не се битка за власт. Ова не е битка за Јанко Пачев. Јас сум небитен. Има и такви кои што си се сметаат за многу битни. Па како Антонио Аудио, тие преку снимени видеобомби, глорифицирајќи ја сопствената улога, освен што ја покажуваат својата минорност. Несомнено, си признаваат дека се беззначајни и невлијателни, но и драматично пакосни. Не дава предуставните амандмани, бевме негова канцеларија. И му реков заедно да излеземе, Иванов на чело, црквата на чело, 300.000 народ да кренеме на нога. Дајте да го спречиме ова велетребство. Знаете што добив одговор? Пред Бога ви го кажувам. Јас сум уценет човек, не чекајте и не се надевајте на мене. Мицковски лично. Времето на уцени, уценети манипулации би требало да е зад нас. Сите се сега исправени пред одговорноста да се однесуваат европски, заборавајќи на балканските манири. Во согласност со таа определба се стартува од лекцијата број 1 и се прави првиот, веројатно, историски чекор. Ние сега донесовме одлука на Советот, каде што одлуката гласи дека секое домаќинство во општина Ново Село задолжително ќе има канта за ѓубре. Во таа канта, неизбежно, место треба да се најде и за неправдата. Таа е концентрирана како ПМ10 честички во зимска Македонија. И насекаде, со прстот се покажува кон тоа најболно загадување на општеството. Катаклизмата на општина Свети Николе стигна од оваа зграда. И на крајот, за таа елементарна непогода не е виновна зградата, туку луѓето во неа, кои не ги почитуваат правилата. И Академија Пандев беше поблиску до шанса. Е, сега една интересна ситуација, гледате. Беа две топки во терен. Ја зема Димов. Со топката што имаше в раце, ја гаѓаше топката што беше во терен. И погледнете, ова е навистина интересен момент. Само во спортот, играњето со две топки е казниво и тоа со црвен картон. Во политиката и во судството, тоа е доказ за способност и индиција за врвен талент.